Предава што мојата новина. Денес ќе снимаме уште еден појак прем. Прошлиот денес ќе снимаме на дедо ми, ама на мајка ми, татко. Снимаме прем дека куќата во шван не се запали. Тој не знае, 2 години има одено. Мислам, ние, мајка ми, брат ми и на мајка ми, татко му и мајка му се очуван. И му кажем дека не се запали куќата, тој 2 години нема одено шван. Да видиме како ќе се реагира. Рачуне, има првиот прем што го правев. Со бебето да ме сме татка. Ево, овој е не смел, пошто многу е класен. Уште по-лоше ќе биде, да видиме што ќе направиме сега. Влегнам во близот и ќе видиме што ќе се даша. Вие останете до крај на видеото и лайкнете, субскрајбнете сите, да стигнем до 40 субскрајбери и ова видео, ако биде 180 субскрајбери, 180 лайкови, одиме на штени. Пренк, пошто гледам ви се бенди со овој пренк. Ништо пренкот, пошто имам брача Пумо и влаг да жуносто во собата и таман починув, ама ништо. Не направив, не снимав, малце се изнервирав, пошто не очаков дека вака ти излезе работата, аз ветвал дека пренк ти види појак едно друго, ама на крај ништо не излезе тоа и затоа пишете во коментар како пренк да снимаме, едитираме с другите видеа што ми се готови, малце да ќе снимам и челенч пренк и да видиме како ќе дадиме, пошто ништо не направивме и затоа сега ќе снимиме друго видео. Вие да тоа пишете во коментар како пренк сакате, нали, пишете лайк, субскрајбите, да ќе ќе ли субскрајбите.